Добро вечер на сите. Многу ми е мило што сум во Велесто, овако прекрасно место за читање поезија со овакви прекрасни луѓе. Посакувам само тој четврт бурек да стане минимум пита. Ето. Моето читање вечера ќе биде разнолико, иако мојот стил е како меѓу луѓето окарактеризиран како некој обскура и надреализам. Најпрвен ќе почнам со антиепитаф, можеби една од да кажеме, длабоките дамарни моменти во мојот живот, затоа што многу е тешко еден уметник да се помири со неговото постоење, неговиот мал микрокосмос и да ги чуеме стиховите. Маските на црвената смрт се сокрија во своето лице, а јас, со очи широко затворени, ја пишувам Одисејата по 2001 пат. Затворен во овој пеколен портокал со рамот, си ја плетам кожата, за да не заборавам да се сеќавам на допирот, на Казанова, на Фрида, на Јохан Себастијан Бах, иако слеп, прекрасно нем во Бетовеновите воздишки. Зошто се правите дека не се познавате? Што ако сте од различни векови? Колку липати треба да умрете за да престанете да бидете славни? Колку липати треба да се родите за да ви здодее да бидете гениални? Колку пати сте биле живи досега? Си одлепив кожата за да ве сакам со голо срце, кога не можев себе си. Врз црниот штафелај од меридијани и атомски бомби ја растегнав како пергамент и со Николовата Тесла во неа пополека ја длабам сликата на Дориан Греј, безгенитален, таков во вагините на свеста, во коитусот на катодата и анодата се пронедов стар. Стар со избелена коса и очи од киселина, го цицам првото млеко од пупките на Фројд. Си ја секвенцирам главата на клетки совршено како Фибоначи 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13. И милионитиот дел од златниот пресек се претвори во сперма. Се родив. Се родив за да не заборавам да се сеќавам на вкусот, на лосос и кавијар и лени, на мојата мајка, сестра и баба, на мојот татко и дедо и браќата Грим, Ханс Кристијан Андерсен, току-што замрзнат во телото на Дизни, и вкусот на устата на Мона Лиза, поубав од сите лаури и очи на Пикасо, на дното од океанот. Јас си измислив струјата, но не ја пронајдов. Јас го здогледав Бога, но никогаш не го почувствував. Јас ја свирам оваа хармонија, но немам прсти ниту уста, да би можел да ви измолчам. Колку е тешко да се биде јас. Маските на црвената смрт се сокрија во моето лице, а јас, со очи широко затворени, ја пишувам Одисејата по 2002 пат. Затворен во овој пеколен портокал, се родив. Се родив за да не заборавам да умрам. Браво! Браво, бе! Бидејќи сум прв пат во Велесто, иако можеби сум досаден со мојата лајка, морам да се побунам уште еднаш и до крајот на мојот животен век, значи за тотално опаѓање на колективната свест во светот. Лајка. Ја чувам планетата Земја во подземјето на мојот стан. Живеам 10.000 километри под него. Го сонувам нејзиниот мирис, го мирисам нејзиниот допир, го допирам нејзиниот сон. Ставете ја планетата Земја во хартиена кеса од Макдоналдс. Потоа внимателно отворете за да видите каква играчка сте добиле. Не, јас не ги убив твоите пријатели, барем не со пиштол. Затоа дозволи ми да мастурбирам на твојот погреб за да не ја силува мајка ти на Парастос. Стави ја планетата Земја во чаша со вода, за да измиеш од сите гревови. Сонцето ќе ја исуши повторно. Избриши ги границите за да не може никој да не пронајде. Потоа нацртај го мојот лик на тркалезната површина за да живееш во моето уво. Ме слушаш ли? Јас сум твојата екстахиева туба, јас сум твоите отисоци од левата рака, јас сум тежок 21 грам кокаин од твоите очи од првут и 3,14 деца од овде до Пекинг привремено растмати на крст. Јас сум сијамските близнаци на Исус. Кога ли ќе се родам?
Смалија планетата Земја во лименка од Кока-Кола, за да ја сокријам во моето уво. И таму безчујно да водам љубов со Хирошима и Нагасаки, додека повраќам во сите вулкани на светот. Ставија планетата Земја во сончев систем. Можеби астролозите некогаш ќе ја пронајдат. Браво! Браво! И сега за оние малкумина што ме знаат, пошто сепак се малкумина. Мало изненадување. Мал, да кажеме, радикал од мојот стил. Затоа што во оваа последна година, конечно после долги години од дете, доживав детска љубов. Мислам дека во овие стихови ќе се пронајдат сите и дека барем во 90% од овие стихови ќе се пронајдете и се буквално парадигми кои што никогаш нема да ги заборавите во вашите животи. Така е. Се вика единствената роза од планетата на Малиот принц. Ти си сите дупчиња од обравчињата на сите деца на светот. Ти си смолата од дрвјата што се лепи во пролет. Ти си мирисот на свежо печен леб во пекарите наутро. Ти си белото и црното од кремот измешано. Ти си сите филмови на Вендерс, ти си небото над Берлин. Ти си ракавици во зима со 2 прстиња. Ти си пуканки во кино затоа што се посладки. Ти си првата петка на училиште. Ти си сапуница на носето на бебе додека се капе. Ти си сите плетени пикник кошнички и крпчиња во црвено-бели коцки. Ти си сите бајки на Ханс Кристијан Андерсен раскажани во една. Ти си постерите од Пинк Флојд исполепени на зидот. Ти си единствената роза од планетата на Малиот принц. Ти си омекнувачот на перниците, ти си мирисот на книжарниците, ти си мирисот на свежо испечатена книга кога ќе отвориш на средина. Ти си мирисот на свежо искосена трева во лето. Ти си мирисот на топло, свежо мелено кафе. Ти си мирисот на вкусно печени пиперки на ќумбе. Ти си мирисот на земјата што испарува по дождот, на туку што отворен охо лепак или терпентин на сандалово дрво. Ти си мирисот на подземните паркинзи. Ти си мирисот на чунга-лунга мастиките што се шири околу касата. Ти си примамлива како мирисот на морски плодови, ванила, цимет и кокос. Ти си заборавените 50 динарки во задниот джеп од фармерките. Ти си звукот на ножичките кога ја сечам хартијата. Ти си ветерот што ми ја дува раката подадена од автомобил. Ти си чувството на разгледување стари фотографии по подолго време. Ти си звукот на чекорање по снегот и врз купишта суви лисија паднати во есен. Ти си чувството кога ќе ја сменам страната на перницата додека спијам во лето. Ти си звукот на крцкање на тенок мраз додека чекорам по него. Ти си ситните остатоци од коцките мраз во Кока-Колата. Ти си омилената песна од Radiohead пуштена на репит. Ти си возбудата пред било кое големо патување. Ти си радоста на котрињата кога влегуваме дома. Ти си босите ноџиња кои трчаат по мократа трева и сите прскалки во лето. Ти си сите детски цртежи на замаглените стакла од автомобилите. Ти си сите танцови кога ги играме дома сами пред огледало. Ти си сите зборови напишани на грб со прстиња. Ти си капките дожд што се тркалаат по џамовите надпреварувајќи се која прва ќе стигне. Ти си воздухот што длабоко го вдишувам во играта кој повеќе може да го задржи. Браво!